Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите од денеска. Владата ги скрои четирите аманмани. Барањата на БСЕ и Алијансата отпадна, но во преамбулата влегува рамковниот. Кога се отвара веќе уставот, редот е да биде вграден и насловот, Охридски рамковен договор. Нема одлагање на затворската казна за Груевски, одлучи Кривичен. Падна договор со кинезите. Со анекс ќе се добијат дополнителни 187 милиони евра за доградба на автопатот Кичево-Охрид. Багерите се вратија во аеродром. Почна изградбата на зградата кај Мајчин дом. Жителите повторно на нозе. Ексклузивно. За прв пат во Македонија ќе се направи трансплантација на коскена срж од несроден донор. Уравна во светската база на доброволни дарители на коскена срцевина да побараме соодветен донор за овој пациент. Бизарна несреќа во Кина. 15 лица загинаа кога жена се скара со возач на автобус. Владата го усвои текстот на нацрт аманманите на Уставот согласно договорот од Преспа. Аманманите се веќе испратени во собранието, кое следните нешто повеќе од 2 месеца треба да ги разгледа и усвои. Ивана Стојановска е пред собранието, имаме во живо вестите. Ивана, спикерот Џафири експресно закажа седница. Да, токму така, Борче, по доставување на нацрт аманманите од владата во собранието, собранискиот спикер Талат Џафери веќе ја закажа пленарната седница на која што ќе треба да се гласа за уставните измени, таа е закажана на 1 декември, а претходно предлог уставните измени ќе треба да поминат и во матичната комисија за уставни прашања, како и во законодавно-правната комисија. Образложувајќи ги нацрт аманманите, денеска премиерот Заев најави дека очекува подршка од сите 120 пратеници и уште еднаш потенцираше дека со овие нацрт аманмани не се задира во македонскиот идентитет. Предлагам повеќе околу тоа што се одражат нацрт аманманите и што точно ќе се менува во уставот да слушнеме од прилогот на колегата Гоце Герасимовски. Четирите аманмани се многу едноставни и јавноста не треба да стравува дека ќе задираат во идентитетот, уверува премиерот Зоран Заев, кој во владата ги презентираше нацрт аманманите давајќи образложение зошто тие се необходни за еднината на Македонија. Според него се работи за инклузивен процес кој минал и ни стручно и академско одобрување. Првиот аманман се однесува на аманманот кој ќе биде 33-ти во уставот. Во уставот, зборовите Република Македонија се заменуваат со зборовите Република Северна Македонија, а зборот Македонија се заменува со зборовите Северна Македонија, освен во членот 36. Во образложението на овој амандман се вели дека се предвидува нивно стапување на сила со денот на ратификација на спогодбата и на протоколот за пристапување во НАТО од страна на Грција. Тоа значи дека добиваме конечната гаранција за членство во НАТО, имајќи во предвид дека Македонија нема никакви други спорови со било која од останатите земји членки на НАТО. И третиот дел е нешто кое што ќе биде вградено во уставниот законник, а тоа е делот на внатрешната примена на употребата на новото име. Се работи за документи, материјали и севкупната примена, која што ќе биде сукцесивно во периодот согласно договорот, но на начин на кој што и договорот тоа го дозволува. Вториот амандман се однесува на амандманот кој ќе биде 34-ти во уставот со кој во преамбулата зборовите одлуките на АСНОМ се заменуваат со прогласот од првото заседание на АСНОМ. Третиот пак ќе биде 35-ти амандман во уставот, чија цел е да се преземат обврски дека ниту една од двете држави нема да има, ниту да поддржува никакви претензии кон кој било дел од територијата на другата држава. Републиката ги почитува суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на соседните држави. На едноставен начин е прецизирано, но конечно е отклонета било која бојазност од двете страни во преговорите за било што во иднина да представува пречка во градењето на пријателството помеѓу Република Македонија и Република Грција. Последниот четврти амандман ќе биде 36-тиот во уставот, се однесува на диаспората и меѓу другото треба да гарантира дека Македонија и Грција ќе се обврзат дека нема различно да ги толкуваат одредбите од уставот. Републиката ги штити, гарантира и негува историското и културното наследство на македонскиот народ. Републиката ги штити правата и интересите на своите државјани, кои живеат или престојуваат во странство и ги унапредува нивните врски со татковината.
Републиката се грижи за припадниците на македонскиот народ кои што живеат во странство. Републиката притоа нема да се меша во суверените права на други држави и во нивните внатрешни работи. Нацрт уставните амандмани предвидено е веќе на 7 ноември да се најдат пред законодавно правната комисија, а на 1 декември на пленарна седница. Она што може би денеска беше најмалку очекувано е најавата на премиерот Заев дека Охридскиот рамковен договор влегува во преамбулата на Уставот како конститутивен елемент на државата. Тоа беше побарано предходно од пратеникот од Бујар Османи од политичката партија ДУИ. Инаку пак во нацрт амандманите кои што денеска беа доставени до собранието не се најдоа барањата на помалите албански партии, односно на Алијансата на албанците и на БЕСА на Касами. Тие бараа поголеми права на албанците. Откако беа доставени нацрт амандманите во собранието, тие на пресконференција информираа дека во текот на собраниската расправа се уште ќе се борат за нивните права и останат на нивните барања, но дека тоа нема да биде услов за давање на нивната поддршка за изгласување на уставните амандмани. Повеќе околу тоа што точно ќе се менува во преамбулата, односно како ќе биде вметнат Охридскиот рамковен договор, слушаме од колешката Мирјана Трпчевска. Преамбулата на Уставот со новите нацрт амандмани ќе претрпи измена во делот на асноми со тоа што во неа ќе биде впишан Охридскиот рамковен договор, кој онака е веќе конституционален дел во општеството. Охридскиот рамковен договор и досега е вграден целосно во Уставот на Република Македонија, а приликата и аргументацијата која што беше дадена во целата оваа дебата со пратениците и овде во владата беше дека кога се отвара веќе Уставот, редот е да биде вграден и насловот Охридски рамковен договор како конститутивен елемент. Во делот за основ кој најмногу ги привлече емоциите на јавноста и кој во постојната преамбула се повикува на одлуките, со измените наместо да се повикува на одлуките ќе се повикува на прогласот на основ. Зошто е тоа така? Делот одлуките на основ велат македонци од Грција и Бугарија обединете се. Тоа не е пријателство. Прогласот го нема тој дел. И заради тоа, конечно, се осврнуваме на прогласот на основ, кој што апсолутно зборува за единството во државата, кој што зборува за демократијата, за државотворността на државата, за слободата, за човековите права и слично. И тоа е фер пристап на градење на пријателство. Ова отворење на Уставот нема да ги вгради барањата на опозиционите партии на албанците Алијанса на Села и БЕСА на Касами, кои се залагаа за издигнување на албанскиот на ниво на втор службен јазик, а процентната застапеност на албанците да биде заменета со албански народ. Поради ова, сепак премиерот не очекува дека во следните фази, четирите пратеници кои вкупно ги имаат овие две партии, не би гласале или би гласале спротивно од гласањето со кое се утврдуваше потребата за уставни измени. Тие се сепак опозиција, може да го отворат ова прашање, не мора да значи дека треба да биде веднаш затворено прашањето. Остануваме на располагање за отворенето на ваквите прашања, се со конечна цел во градењето на едно општество за сите, кое што ни е важно, буквално на сите граѓани, на сите политичари, на сите пратеници во Македонија во периодот кој што доаѓа. Јас само можам да дадам мој позитивен однос на ова. Од денеска нацрт амандманите за уставните измени се на увид на јавноста и може да се предложат измени во форма на амандмани, но само за и во рамките на овие амандмани. Ивана, за усвојување на амандманите ќе биде потребно двотретинско мнозинство. Кажи ми, дали е тоа сигурно со оглед на тоа дека зависи од осумте пратеници од опозицијата? Па Борче, со оглед на тоа што барањата на осумината пратеници кои што дадоа зелено светло за отворање на уставот се вметнати во нацрт уставните измени кои владата ги достави до собранието, известно е дека ќе продолжи нивната поддршка околу понатамошниот собраниски процес и дека ќе биде обезбедено потребното двотретинско мнозинство. Како што кажав, нивните барања беа вметнати во предлог уставните измени. Што конкретно побараат тие и што е вметнато во уставот, односно што ќе се менува поднос на овие нивни барања, да слушнеме од прилогот во продолжение. Гаранција за зајакнување на македонскиот јазик и идентитет, постепена промена на името за внатрешна употреба, следејќи го процесот што води кон полноправно членство на Македонија во Европската Унија, и ништовност на уставните измени во случај договорот да не биде ратификуван во грчкиот парламент. Ова се елементите кои се вметнати во нацрт уставните измени по барање на 8-те независни пратеници од ВМРО-ДПМНЕ. Координаторката Канческа Милеска апелираше во собранискиот процес да се вклучат и пратениците од ВМРО-ДПМНЕ. Сите уставни амандмани ќе влезат во сила единствено доколку Грција ја исполни својата обврска и го ратификува протоколот за нашето учество во НАТО.
Односно, едноставно кажано, нема да постои можност ние да ја прифатиме таа географска подредница и повторно да ни биде блокирано членството во НАТО. Канческа смета дека во земјава е потребно помирување и обединување, и оти во таа насока веќе поднеле иницијатива за формирање на интерпартиско парламентарно тело за помирување и интеграција, во која очекува да се вклучат и пратениците од ВМРО ДПМНЕ. Сериозно е ова тело и сериозно треба да се пристапи во самото тело и сите да се вклучиме се со цел навистина да одиме во таа насока на помирување. Нас не треба соработка во овој момент, една позитивна енергија, една позитивна мисла, обединување, бидејќи само на еден таков начин можеме да направиме многу и за Република Македонија и за нашите граѓани. Апел до сите народни избраници да се вклучат во процесот на донесување на уставните измени, упати и пратеничката Владанка Авировек, која меѓу другото посочи дека за разлика од нејзините колеги, кои откако дадоа зелено светло за отворање на уставот беа исклучени од матичната партија, нејзиниот став бил почитувано социјалистичката партија во која таа членува. Мојата партија не ме исклучи, во мојата партија се почитуваат демократските принципи и различното мислење помеѓу нас. Мислиме дека и останатите наши колеги ќе се одважат да размислат дали ќе одиме Република Македонија да ја однесеме во правилен правец или ќе се заглибиме уште понатаму десетици и десетици години да останеме на маргините на Европската Унија. Исклучените пратеници од ВМРО ДПМНЕ најавија и дека нема да гласаат за одземање на мандатот на пратеникот Никола Груевски на Собраниската комисија за мандатно-имунитетни прашања, која се очекува да биде закажана деновиве. Инаку судијата за извршување на санкции го одби барањето на екс-премиерот Никола Груевски за одложување на двегодишната затворска казна која што му е изречена во случајот ТЕНК на специјалното јавно обвинителство. Меѓутоа, неговата одбрана има рок од 3 дена да поднесе жалба на ваквото решение, која доколку и оваа жалба нели не биде усвоена, односно одобрена, сепак поранешниот премиер Никола Груевски ќе треба да се јави во затворската установа Шутка, како што е предвидено со решението на 8 ноември. Борчо, ова се информациите околу уставните измени и околу казната затвор која што е предвидена за поранешниот премиер Никола Груевски. Ова е за сега сите информации кои што ги имаме. Повелете доколку имате и дополнителни прашања. Не, Ивана, тоа ќе биде се за овој дел од вестите. Продолжуваме со другите содржини. Дали ВМРО ДПМНЕ веќе не верува во подобар договор со Грција? Оваа дилема се појави по интервјуто на подпредседателот на партијата Александар Николовски, во кое вели дека е предоцна за какви било измени. ВМРО ДПМНЕ ретерираше од ставот дека ако дојдат на власт, ќе направеле, како што велеа, вистински компромис со Грција. Подобар договор од преспанскиот во иднина не е можен. Овој став не го изнесе некој од пониските ешалони на партијата, туку директно заменик председателот Александар Николовски, кој во минатото беше нагласен во плацирањето на идејата за нов подобар договор. Не мислам дека веќе можеме да имаме подобар договор, затоа што со тоа што процесот почна, тоа е еднонасочна улица и нема враќање назад. За жал, Димитров и Заев се откажаја од можноста оваа држава да оствари подобар договор со Грција, форсирајќи го овој договор, кој што е најлошиот договор Македонија кој што било кога го добила и за жал ќе мора да живееме со последиците на истиот. Поред некои информации, Николовски во минатото ги убедувал и представниците на ЕПП дека е можен подобар договор. И покрај тоа што од ВМРО ДПМНЕ ги повикаа граѓаните да се помират со новата реалност, сепак тие во иднина ќе продолжат да се борат против договорот, а во исто време ќе се залагаат за влез на Македонија во ЕУ и НАТО. И покрај тоа што општо познат е фактот, повторно речиси целата меѓународна заедница дека без овој договор Македонија уште децении ќе остане надвор од европското семејство и НАТО алијансата. Овој нов став на неголемата опозицијска партија доаѓа непосредно и по изјавите на лидерот Мицковски, дека владата ја залажувала јавноста дека не е можен подобар договор со Атина. Ако мене ме прашувате дали можеше да биде постигнат подобар договор од овој, да, можеше да биде постигнат. А премиерот Заев и денес, кога имплементацијата на преспанскиот договор веќе влегува во собраниска процедура, повтори дека Македонија во иднина нема да може да добие подобар договор, без разлика кој ќе биде на власт во Грција. Сите знаеме дека ниту постои можност за подобар договор, ниту постои можност за друг договор. Договорот е fair enough, прав, праведен и еднаков со придобивките за двете страни,
конечно ги отвара вратите на Македонија кон Европската унија и НАТО. Инаку непосредно по потпишувањето на преспанскиот договор од владата веднаш кажа дека во оваа констелација на силите и политичката реалност земјава добила максимум што може, а тоа беше потврдено и од првите луѓе на САД, ЕУ и НАТО. Изјавата на Николовски ја коментира и од СДСМ, од таму велат дека таа е доказ дека опозицијата со месеци ги лажала граѓаните. Да, точно е. Не може да се направи подобар договор со Грција од договорот склучен во Преспа. Тоа ние јавно го зборуваме со месеци наназад, свесни за одговорноста која што ја земаме, ја имаме пред државата. Од друга страна, со месеци наназад, Мицковски и антизападното раководство на ВМРО-ДПМНЕ на калкулантски начин, крајно несериозно и неодговорно ги лажеа граѓаните. Ги лажеа сопствените членови, ги лажеа и пратениците. Она што сега го признава антизападното раководство на ВМРО-ДПМНЕ на граѓаните, на пратениците, на јавноста им е одамна веќе познато. Изјавата на Николовски се извртува, реагира од ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ потенцира дека подобар договор беше возможен да не го потпишеа уценетите Заев и Димитров најлошиот возможен договор. Подобар договор се уште е можен доколку Заев утре ја запре процедурата во собранието и даде оставка. Нова влада на ВМРО-ДПМНЕ посветено и чесно може да направи подобар договор. Но доколку тоа Заев не го направи, одговорноста е кај него и Димитров за овој договор. И истата ќе ја носат со себе целиот живот. Денеска беше одржан првиот состанок на заедничкиот македонско-грчки интердисциплинарен комитет на експерти за историски, археолошки и образовни прашања. Состанокот се одржа во пријателска атмосфера, во согласност со духот и принципите на спогодбата од Преспа. Двете страни го усвоја деловникот за работа и се согласија за динамиката на идните состаноци. Согласно членот 8 од спогодбата од Преспа, беше донесена заедничка одлука да се работи на одстранување на одредени референци во учебниците кои што беа присутни во минатото, соопштија од македонското МНР. Падна договор со кинезите. Со анекс ќе се добијат дополнителни 187 милиони евра за доградба на автопатот Кичево-Охрид. Багерите се вратија во аеродром. Почна изградбата на зградата кај Мајчин дом. Жителите повторно на нозе. Наскоро за прв пат во Македонија ќе се направи трансплантација на коскена срж од несроден донор. Станува збор за девојка од Полска која е донор на 22-годишно момче од земјава. Ова ексклузивна сторија ја има Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Моменти на чекање, броење на денови и часови на клиниката за хематологија. 6 ноември, вторник, на клиниката треба да пристигнат матичните клетки од Полска. 27-годишна девојка со голема чувачност се пријавила во регисторот на донори на матични клетки. Токму таа девојка може да му помогне на 22-годишното момче, пациент на оваа клиника и боледува од леукемија. Во Македонија, ова ќе биде првата трансплантација од несроден донор. Бидејќи неговата болест е високо ризична и постои ризик да се врати, единствена опција за излекување му е трансплантација на матични хематопоетски клетки. За жал, неговиот брат не беше хајла идентичен и ние моравме во светската база на доброволни дарители на коскена срцевина да побараме соодветен донор за овој пациент. 25% од пациентите може да бидат спасени од нивни членови од фамилијата, додека над 70% чекаа донор од друга земја. Регистарот на матични клетки има 3000 потенцијални донори. Пред 2 години, двајца донори од Македонија донираа матични клетки на пациенти од Бостон и од Шведска. Требаше и да добиваме кредибилитет, односно страните институции да не препознаат како институција и центар кој што е подобен за да се спроведува несродна трансплантација. Морам да кажам дека голем дел од нашиот персонал ги искористивме нашите лични и предходни контакти и сработки научни и стручни, воспоставивме контакт и во иднина многу брзо ќе се подпише протокол
меморандум за соработка со болницата Ребро во Хрватска, кои што комплетно стојат позади нас за оваа интервенција. Од клиниката вела дека најважна е довербата, да се врати кај пациентите од Македонија, дека и овде се прават успешни трансплантации. Смртноста е на ниво како сите европски земји. На клиниката за хематологија последните две години се направени на годишно ниво 40 трансплантација. Оваа година до овој момент се направени 43. Скопје го потврди приматот еден од најзагадените градови во светот. Македонската метропола синоќа се најде на шестото место по загаденост во светот на глобалната апликација Air Visual. Индексот кој го сочинуваат вредностите од PM10, јаглерод моноксид, јаглерод и натриум диоксид и озон, за Скопје покажува вредност од енормни 160 единици. И се најдовме во друштво со традиционално најзагадените градови, како Лахоре, Њу Делхи, Ченгду и Пекинг. Најалармантно синоќа беше кај ректоратот со измерени 240 PM честички на метар кубен, односно 5 пати над дозволените граници. Инаку, веќе подолг период, расипани се мерните инструменти за PM10 честичките во Лисиче и Газибаба, кои обично покажуваат најголемо загадување во Скопје. Багерите се вратија во Скопски аеродром. Инвеститорот на зградата кај Мајчин дом продолжи со подготовки на теренот за изградба. Ова веднаш најде на отпор кај жителите, кои најавија и нов протест попладнево. Таму е колегата Јован Ѓорговски, го имаме во живо во вестите. Јован, кажи ми, дали се собраа граѓаните? А, така, Борче, група на граѓани се собра тука повторно пред парцелата кај Мајчин дом, каде што е предвидена изградба на висококатница на зеленилото кое што досега го имаше. Граѓаните кои се собраа тука не сакаа многу да говорат пред камерите на заштитната ограда која што е поставена тука околу парцелата, сам на неколку графити преку кои бараат стопирање на градбата. Граѓаните инаку на општина Аеродром денеска повторно излегува на протести откако изутрина започна повторно градежните работи тука на парцелата. Протестот инаку започна пред половина час, а е организиран преку социјалните мрежи, каде кон повикот за протестот, покрај стопирање на градбата, се бара и оставка на градоначалникот на општината Златко Марин. Градежните работи, инаку само да подсетам, предходно беа стопирани по наредба токму на градоначалникот Марин, откако општинските инспектори констатирале одредени неправилности. Сепак од општината денеска уште еднаш потврдија дека сите правни лекови биле исцрпени и нема опција како беа стопирале градбата, ниту пак се во можност на инвеститорот да му исплатат високото обештетување за да се стопира градбата. Ова инаку втор протест на граѓаните тука од аеродром тука пред парцелата каде што е предвидено да се гради високо катница, а инвеститорот само да посетиме ја повтори градбата, ја рестартираше градбата откако беа исцрпени сите механизми за нејзино запирање, но и по одлуката на Уставниот суд да ги одбие представките кои беа поднесени за преиспитување на уставноста на спорниот детален урбанистички план. Како што кажав, протестот тука се уште е во тек, започна пред околу половина час, организиран од страна на социјалните мрежи. Борче, тоа се сите детали со кои располагаме во моментов студио. Ти благодарам, Јован, за информациите од самото место на протестот. Завршија преговорите меѓу кинезите и владата за анексот за изградбата на автопатот Кичево-Охрид. Тој ќе чини дополнителни 187 милиони евра кои треба да бидат обезбедени со кредит од кинеската Ексим банка. Автопатот треба да биде готов во 2021 година. Околу 600 милиони евра ќе ги чини граѓаните автопатот Кичево-Охрид. Владата го подготви третиот анекс договор, чија вредност е 187 милиони евра, кои исто така треба да се обезбедат преку кредит од кинеската Ексим банка. За владата овој износ не е поразителен, бидејќи велат, спасивме 95 милиони евра. Со претходниот договор, автопатот можеше да чини многу повеќе. Свесни сме дека дел од граѓаните ќе негодуваат дека државата повторно ќе се задолжува за доизградба на автопатот, но друго рационално решение не постои. Штетите се направени од претходната влада, ние моравме да преговараме со врзани раце. Некој претходно тргнал да гради автопат до населени места без да предвиди изградба на клучки и пристапни патишта до тие места. Некој претходно тргнал да гради автопат без да обезбеди соодветна заштита, за да не дај Боже утре да не може цела планина да се слече на делницата.
Со анексот предвидена е изградба на 9 клучки и алтернативен пат, како и дополнителни работи во тунелот Пресека, сите пропусти за вода на целата траса и ископите за стабилизација на косините и санација на свлечиштата на целата траса. Пред нас следува тежок период и на изградба, но и на решавање на проектните задачи, бидејќи за многу проблеми што ни се остаени, имаме проекти, за многу од нив те ке се проектираат, значи воот ке се решаваат сите технички решенија во соработка, пак ќе повторам, со градежниот факултет. Веќе ја неаме таа ситуација да експропијацијата во кој што е почната овој проект денес е решена 98% на постојната траса. Единствено што може да ни се јават нови експроприации во делот е на додатните работи. Вкупната должина на автопатот е 57 километри и треба да биде готов во 2021 година. Започна да се гради во 2014-тата, а првичната проценка беше дека ќе чини 411 милиони евра. Го гради кинеската Синохидро, која сега ќе треба да одбере и нов подизведувач, поради проблемите со кои се соочува Трансмет. За начинот на кој е избрана компанијата Синохидро, СЈО отвори и служи траекторија под сомнение за проневера на над 155 милиони евра. Имотот на ВМРО-ДПМНЕ останува замрзнат, соопшти судот, откако кривичниот совет ја одбил жалбата на партијата. Денеска замрзнат имотот на фирмите поврзани со случајот Поштенска банка, а во меѓувреме конфискуван е имотот на Трансмет по пресудата за случајот Труст, а се бара конфискација и на Силекс. На барање на специјалното јавно обвинителство, кривичниот суд го замрзна имотот на осумничени во истрагата за случајот Поштенска банка. Како што информираат од обвинителството, со својот имот нема да можат да располагаат фирмите Европа 92, Ноел Експорт, Импорт, Гевгелија, но имотот на нивните собственици, поранишниот градоначалник на Кучани Ратко Димитровски и Томе Главчев. Обезбеден е и имот од други правни лица кај кои имаме сомнивање дека се прелјала противправни имот на корист. Турист Кокочани, Бентон Експорт Импорт Гевгелија, Ноел Компани Гевгелија и Ноел Плюс село Стојаково Богданци. Со мерките на судот се забранува отуѓување и располагање, а действијата се преземени со оглед на тоа што постои опасност истиот имот да биде отуѓен до правосилно завршување на постапката. Поштенска банка е најнова истрага на специјалното јавно обвинителство, отворена во октомври. Станува збор за перење пари од времето на Љупчо Георгиевски како премиер, Маријан Ѓорчев како вице-премиер и Никола Груевски како министер за финансии, поради што на 13 октомври беа спроведени во судот тројца од 9 теми на осумничени. Поради застареност на делото, злоупотреба на службената положба, кривично нема да одговараат Георгиевски, Ѓорчев и Груевски. Инаку вчера судот го замрзна имотот меѓу кои партиското седиште на ВМРО ДПМН. Од партијата и денеска обвинија дека позади ова стои СДСМ во спрега со СЈО, со цел да го спречи политичкото делување на ВМРО ДПМН. Барањето на СЈО и одлуката на судиите се исклучиво и исклучиво политичко мотивирани. Одлуката на судиите Димишкова и Реджепагич се целосно неосновани и без никаква правна аргументација. Прво и основно, не постои мандат, овластување и надлежност за поведување на барања за определување на привремени мерки од страна на СЈО. Второ и уште поважно, ВМРО-ДПМН како правно лице воопшто не е осомничено во постапката, туку единствената намера е политички прогон и нарушување на можноста за нормално делување на политичка партија на опозицијата. Во меѓувреме, СЈО ја заврши конфискацијата од Трансмет, компанијата на осудениот Сеат Кучан, а истото планира да го стори и со Силекс. За пленетата вредност на имотот на Трансмет е скоро половина милиарда денари готовина и движен имот од над 400 милиони денари. Дали новоформираната агенција ОТА може да гарантира дека веќе незаконско прислушување во земјава нема да има? Експертите велат дека злоупотреби секогаш се можни, но веруваат дека просторот за тоа сега е значително намален. Тема на Славица Дуљанова. Препораките од Прибе за новата агенција ОТА која ќе го врши прислушувањето беа да биде сместени кај операторите, а не во државни институции поради можни влијанија. Затоа граѓанскиот сектор беше незадоволен од ова решение, вели председателот на Хелсиншкиот комитет Гордан Каледжиев, чија невладина се пријави на конкурсот за контрола на ОТА. Операторите носат некој свој интерес на заштита на својот имиџ, бидејќи тие живеат од нивните профити.
и тој аспект. Меѓутоа, приговорот на власта беше дека тие се сепак странски фирми и дека тоа не е најдобро од аспект на безбедноста. Според Калајджиев, секогаш се можни злоупотреби, но такви масовни прислушувања како што имавме не се можни. Нешто ново што се нуди освен издвојувањето на ОТА се и формите на граѓанска и парламентарна контрола, вели тој. Како има поместување во позитивна смисла, дека сега сите овие степени на дополнителна контрола ќе профункционираат. Инако знаете, и претходно имаш исто парламентарна контрола, кој што никогаш не успеа да влезе во УБК. Калајджиев нагласи дека процесот е парцијален и подобро е ако течеше со целата реформа на УБК и другите служби. И затоа многу е важно како ќе се реформираат и колкав степен на контрола ќе имаат тие што го вршат прислушувањето. За основање нова национална установа, Гостиварски театар во Гостивар. Ова беше една од главните заложби на министерот за култура Асаф Адеми при стапувањето на функцијата. Гостивар е еден од најголемите градови во Македонија, еден од најстарите градови, кај што има околу 16 основни училишта, 4 средни училишта, има и еден универзитет. Значи има голем број на млади луѓе, огромен број на жители и фалеше еден ваква институција, една ваква институција кај што ќе се приредат активности од драмска дејност. Барањето е одамнешно, потребата на постоење на ваква институција е одамна. Јас имав можност да зборувам со голем број на граѓани од градот Гостивар, исто така и со културни работници, и ја покренавме, јас ја прифатив со огромно задоволство таа иницијатива и све што беше во моја моќ, значи процесирав, што најде и на добро разбирање од страна на председателот на владата и ова одлука беше помината во последната седница на владата на Република Македонија. Денеска се обележува меѓународниот ден за прекинување на неказнивоста на злосторствата против новинарите. По тој повод синоќа накратко е феловата кула осамна во мрак. Група новинари на организацијата Репортери без граници, носејќи фотографии на исчезнати или убиени новинари, апелираа на поголема заштита и безбедност за седмата сила. Статистиките покажуваат дека последните 6 години во светот се убиени 600 новинари. Според Меѓународната федерација на новинарите, 9 од 10 злосторства останале неказнети. 13 лица загинаа, а 2 се водат како исчезнати по бизарна несреќа предизвикана од кавга на патничка со возач, што резултирала со пат на автобус во реката Јангце на југозападот од Кина. На видеоснимката од 8 секунди, која полицијата ја објави на социјалните мрежи, се гледа кавгата и тепачката, поради која автобусот свртел во погрешна лента, удри во еден автомобил и падна од мостот во реката. Полицијата наведе дека патничка почнала кавга со возачот, зошто ја промашила станицата на која требало да се симне. Засега се пронајдени 13 тела на патниците, додека по 2 се уште се трага, а се претпоставува дека никој од патниците не преживел. За многу кратко на Канал 5 следува уште едно издание на Самовистина. Вечерва, ваш домакин Елизабета Галевска. Бети да чуеме кратка најав. Многу накусо, Бурче, да, објавени се нацрт уставните амандмани за тоа што може да очекуваме во следниот период, како ќе заврши целиот овој процес и за сите актуелни случувања на политичката сцена вечерва во Само Вистина ќе дебатираат Ване Цветанов и Страшо Ангеловски. Почитувани, останете со нас. Бете ти благодарам. Како што кажав, стартувате веднаш по завршувањето на вестите. Ви благодарам и вам, почитувани, за вниманието. Имајте пријатна вечер со Канал 5.